Evo vi primjer za srećna vrska ili brak. Moj prijatelj što ima ona detektivska agencija, to je ga je vika, brata, ova žinje se nenormalni, ve, vika, ve, nije za niv sme, ve, vika, angelčinja, ve, ona, što je, ve, vikam, brat, došla nekoja, 40-ina godini, vika, vlaga, natre, плаче, муж ми знам сигурно сум 100% женска интуиција, никојаш не лаже, муж ми ме изневерува. Аве плаче, вика, не можеме тројца да смириме. И викам, и кажам, викам, зошто мислиш, вика, дека ја прашувам, вика, зошто мислиш дека те изневерува? И она ми кажала тамо десетина овакви индиции зошто мисли, и вика, стварно, ми вика, пријател, одно што ми го кажа, вика, 99% дека си убеден дека стварно е изневерува муши. И сега вика, ја кажувам, добро вика, искрено и рекол вика, ја после факти индици, вика, и јас сметам дека муш ми ме вара, вика, тогаш зашто вика, потребен ви е плюс доказ дека ве изневерува, и вика, реално, ова што ми го кажувате, вика, упатува на тоа, дека ви изневерува, е, да, да, вика, тоа доказ ми треба, доказ, доказ. Добро, тока се договориме тоа, вамо, тамо. И вика, почнеме, вика, да го следиме типов. И негова колешка вработена ке негова у агенцијава, у еден кафич, влага седне на маса, ташната камерче, овој тамо седи со некоја, не стигна кафето. Хвала многу. Хвала и на вас. Хвала. И вика, и уташниче во камерче, овој седи со некоја тамо, у кафич, и сега ова, нели го, нели, го набљуде, фактички. И ето ти го типов, после некој време стану, иде кај детективкава, што е на маса, вика, заради ваква појава убавина како вас, вика, мора да ме почестам нешто. Ова вика може, вика еве, не знам што таму некој сок, коктел, овој смути на рачала. И ова рекола, може вика 5 минути вика да седнам со вас само, ова му вика, ама дамата таму ве чека. А тоа дамата, таа што откриле дека вистина има со неа колешка негова. Ја вика, ама таму е колешка, па без разлика вика, незгодна вика, не вика, нема гајле вика, колеги сме вика, тука можам, ако може вика 5 минути да седнам. И седнал 5 минути овој следениот со оваа детективкава и почнал да ја се упуцава, да ја се утвара и рекол као шо преш, као после ако може на ручек нешто ти дема, па му рекла важи, може, ама вика дамата, не вика таа колешка, добро, идат на ручек, вика ја сега вика стварно не би се измотавал пред вас, не би кунал на крај на ручек таму десерт јадале, вика тука вика има едно хотелче, вика би можеле вика да не е, била му рекла, па да, би можеле. Тишла таму, се изчукала со овој следениот. А овој пријател кој вика, не се знае вика кој е полуд. Дали да избркам се од работа моја ова детективка, дали да останам, вика ова што го направила е вика топ, вика ги имаме вика инфлагранти, вика докази онака. Од друга страна вика, ја меша сливата тамо кај што не треба да ја меша, нели? Бизнис меша, бизнис и задоволство, не и се. Али вика втора работа. Зошто се вика, се покажуваме вика на оваа, на изневеренава жена, вика, снимки, ве. Абе, ко полуде. Ова е крај, ја, ова, ја, има него, сега, овој момент, ја содам него да го уништам, вика, ние се смируваме, мислиме, ќе да се пиштолки заведите гуте, па вика, немајте, вика, некоја глупост да направите, вика, нешто, вика, не направите глупост, зашто цел живот ке жалите, вика, затвор, вика, да лежите, имате мали деца, вика, не е тоа да останат без тварот. Зашто, вика, да останат без тварот? Па немајте, вика, некоја глупост да направите. Не, бе, вика,
каква глупост, вика само вика ќе му покачам вика месечни овие расходи кон мене, вика звуше 2.500 евра, вика нема кај да мрдне сега. Оти не му одговара да се разведе, ќе треба да ми тае, не знам, 3 стана тамо, 2 коли, гаражи, деловни простори. Вика ја вака ја гледам, уствари не зе доказов, вика зашо плачеш, зашо рикаш, уствари не зе доказов, вика и треба за да го рекетира, да го оценува, да и да овие поише приходи месечно. Е, тоа ти е. Копија во градот. Валја не се сите бракови вакви овие шо се по... То. Како и да е толку од мене. Чао.